2010. Ja sam po socijalen slučaj do 2017. godine. Od 2010. sami imam otkaženo parnoto. I mi dovađaše smetka 500-600 denar. За три месеци ми прават до 2017 не плаќам. Сега сум во пензија и ми блокираат, а не платам, ми блокираат сметката. За три месеци ја плаќам по 9800 и една третина ми одбиваат. И рачунајте, една година има 4 рати. По 9800 колко тоа исплаќа? Цел живот треба да се плаќа. Ова држава не била и не ќе биде. Да. А сум бил социјален случај, сум взимал 1111,50 пари. Па ко стигнав до 2200 у пензија отидов. Е толку. Е, рачунајте сега. Како се живе? Треба сега ги плаќам тие сметките, дека не користам парно. 600 денара таму ми идат. Одбиваат една третина од пензијата, ви одбиваат. Да, ми одбиват. Една третина? Да, една третина. Кој има воз? Толку. Кој има 5000? Затоа народот треба да се свести, треба сите да испаднат. Зашто мечката игра кај мене, а може утре и кај комшијата ќе игра мечката. Ние не сме народ, ние сме еден прост народ. Ја бев во Бугарија 2013. Струјата таму што се покачи, цел народ испадна. Дури и амбасадорот што беше во Бугарија, Александар Јорданов, и тој таму го гледа. Е, тоа е држава. Граѓанска држава. А ние партиска. Доста е тоа партиска.